Треба да и војска, треба да чува држава неко, бре. А мора да има војска, без војска нема држава. Како? Порано беше, кој не бил у војска не може се жени. Не. Па нема потреба што, нели, влеговме у НАТО. НАТО, заедници со НАТО, сеа не е војска. Си има платени војници и готово. А тоа е малку потешко, не мора. Не мора. Воен рок? Па добро е да се врати, да ти кажам. Имаше доста поубави работи него сега што е. Треба децата, гледаш колку станаа назад. Би требало. Зошто? Зашто? Ние сме Југословенска народна армија порано. Имаше живот порано, секој треба да знае кој го работи војниот, кој служи војниот рок, човек стануе. А сега младината све дрогираше. Би требало. Не, убаво беше. Навики, убави навики се стекнуваа, дружење. Тука беше и братството и единството. А сега децава по улица. Не, со друг не се познаваат. Затоа сме. Многу подобро ќе биде за младина. Ќе има добра навика, ќе има и се ќе бидат помногу релативни умни. И така да. Секако. За младите да бидат посмирени, да не идат по кафичи, по дроги. Па би било пожелно. Мисли дека мажите би станале помажи, по... Не помажи, туку би биле подисциплинирани. Мислам дека војската дисциплина дава, не друго. Да, да. Созрева така мажот. Мажот созрева. Тука закон е тоа.